Друга пронајдена во дом кај Кочанчанец и во возило кај три лица од Кочани. На 3 декември во 12 часот и 10 минути, полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Кочани го лишиле од слобода 22-годишниот НД од Кочани. При претрес во неговиот дом извршен со судска наредба, биле пронајдени од земени марихуана и дигитална вага. Лицето било задржано во полициска станица и по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесен на соодветна пријава. Истиот ден во 40 минути по полноќ во Македонска Каменица, полициски службеници од надворешната канцеларија за криминалистички работи Делчево и полициското оделение Македонска Каменица ги лишиле од слобода ЈЗ 20 години, АП 19 години, ВК 19 години, сите од Кочани. При преглед во возилото БМВ со кочански регистерски ознаки, која го управувал ЈЗ, останатите лица биле сопатници, била пронајдена од земена марихуана. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок.